Вака пристигнаа до местото каде бевме договорени, на чај муабет и една интересна приказна, идеја која произлезе од нив. Дебелиот крај! Охо-хо. Седнавме и почнавме да пиеме чај. Да, и мезе со чајот исто. И почнавме од кај 7 и на кај 12 ни дојде идеја да правиме глупости. Ама буквално глупости. Почна од едно, па после на друго, па снимивме нешто, па не го извадивме. И после една година од тогаш снимавме фантастични кај него на Инстаграм и гледаме луѓе го лајкаат и викаме ова е моментот и направивме страната. И така. И така од Шолја чај стигна до скоро 1700 лајкови на Дебелиот крај, и тоа за месец дена. Ако постоењето на Дебелиот крај се должи на таа Шолја чај, сигурно идејата за името не потекнува како резултат на чајот. Тоа што може да видите, многу сме слаби. Да, двајцата сме екстремно фит. Да. Вежбаме по 4 пати на ден. Не, значи не неделно, 4 пати на ден вежбаме. Ќе излезе видео едно со инструкции како се вежба правилно. Да, да. И ќе излезе за некое време. Сигурно сте налетале на Карл Бредбари, кој постојано објавува видеа со текстови од песни во конотација на имиња од социјални мрежи. Истото излезе и од Кајнас. Дали тоа било точката на инспирација за Дебелиот крај? Не. Не го знам ни кој е тоа. Тоа да не е она оној песни што става на Facebook имиња. А, не, ги имаме. Тоа го видовме, тоа го видовме од кога го више почнавме ние ова да го правиме. Така да, имаше, не знам. Тоа е старо ствари, бе. Тоа е, да, бај и старо. Бај и старо, само нема врска, не е тоа, скрос други ствари, нема веза, скрос не е оригинална и наша идеја. Само видовме, никој не го прави тоа на нашки, почнаат заебанција, како што кажа Симе, на Инстаграм. И викам, еј, ова може да тргне интересно, као ја направивме случајно и страна порано од што требаше да биде, а планирано не беше со скетчевите да почнеме малце покасно. Абе, треба да почне епизода, Анили. Најде ли нешто? Бр, да беше смешно. Дол да плачам и да пеам. Како вардар ке дотечам, на раце ке те однесам. Веруваме никој не се вика однесам, за случајно да излезе од нигде никаде. Па затоа дали се случува наменски да пребаруваат невообичаени имиња како би се вклопиле во замислата? Пола. Пола значи... се рандом? Да. Не, почетокот беа скрос рандом беа. Мори, Елса е тука. Нешто лошо ми мирса. Да. Нема само и девојки ја се најде. Како нема? Евелина. Ова ќе да е добра. Ова се викаш оно животно на Слободски на грба? Ешли? Ешли, бе! И на Тиндер, и на Фейсбук, и на не знам на шо све не, оно шо ќе најдеме у Саджестет и у такви ствари. Све не беше рандом. Не сме барале ништо. Да, никад не сме барале, не се замаравме уопште, не се трудевме уопште. Пе, само онака што ќе најдеме, ќе го снимаме, ќе ни текне нешто и тоа е тоа. А сега добро, сега бараме. Сега бараме од кога више ќе видиме нешто што е интересно и што може да го поврземе со нешто друго и ќе најдеме некој со слично да тоа да го поврземе или нешто. Да. А некои пак сами се искачаат тоа. Да, има уште сами што се искачаат што мора да бидат оно стајани у видеото. Како изгледа едно снимање на Дебелиот крај? Идеме или он кај мене на кафе или ја кај него на кафе и снимаме. И го пуштаме во истиот ден. Да, она пола саат пред да пуштаме епизодата. Обично петочки ги правиме тие ствари, као са бајлешки, дали после 12-1 таму, ке доја ке пиеме кафе, ајде снимаме. Господар! Повели! Има еден човек што ве бара надвор. Носи брада. Брада? Што ќе ме брада? Јас веќе имам брада. Ама многу е упорен. Ти благодарам, Алфред. Сега. Добар ден! Вие сте 3333-тиот отвараш на врата за денеска и вие ја добивте оваа нова кола! Оваа нова кола е произведена во 1973 година. Таа има неколку конски сили. Одличен нов волан.
најнов уред за навигација. Прозор на дугме. А што е репрезентативец на кола? Што е тоа? Продолжува на YouTube или нивната официјална Facebook страна. Што спремате следно, дали ќе продолжите со скетчевите или ќе продолжите со ова до сега што го правевте и дали имате некоја поставена цел? Ќе продолжува со многу работи. Да. Скетчевите ќе сидат сега, тоа веќе тргна, кидат секој петок. Мислиш фантастични, не скетчеви. Фантастични, извини, грешка. Фала ти, колега. Колега? Ке кидат секој петок овакво видео фантастични. Да? Не, и ке има многу други работи, да. Ке имаме скетчеви, ке имаме... Се надеваме да не откриваме премногу работи. Да. Ама целта ни е да стигнемо до 1700 лайка на Facebook. Сега сме на 1623. Не бе, да две... До 2000? До 2000 ми е целта. Верувам дека ќе биде пратно. Па дај нега покасна, дека немам време. Чекай, дај малце по-реални цели да се ставаме. 1700 да стигнеме, па понатака ќе видиме. Скромна цел, мора да признаеме. Со сигурност стигаа до тие 2000 или 1700, како што подоцна се премислија, ја сведоа целта на по-реална според нив. Ако проложат со ова темпо, па може и 3000 би им биле малку. Освен пред камерите, својот комичен дух го продолжија и зад. Со поздрав до сите роднини и пријатели. Моите родители што ме трпат, кучето, ако гледа, толку. Брат ми, јас, на Алфред. Цело 7 В одделение би сакал да го поздравам. И 8 А. От основно? Влета и по некој виц. Утре е петок, чекаме ново видео. Немаме више идеи. Како да не? Имаме, немаме, имаме, немаме. Како да не? Имаме, немаме, имаме, немаме. Како да не? Имаме, немаме, имаме, немаме. Како да не? Имаме, немаме. Како да не? Йо! Мефен! Тешка ретардација, бе.